Добро вечер во топ тема на ваша страна. Вечерва анализираме што донесе новата рунда преговори во Виена на министрите за надворешни работи Никола Димитров и Никос Кодзијас со медијаторот Метју Нимиц, што заврши пред околу 2 часа, траеше повеќе и од 7 часа. Гости во студиото се амбасадорите Огнен Малески и Виктор Габер. Добро вечер. Но пред да почнеме со анализата и дебатата вечерва, во Виена е колегата Боби Христов. Тој ја следеше целата средба, изјавите и се она што се случуваше во Виена. Боби почна средбата со многу оптимизам некако предходните денови, а заврши со прилично воздржани насмевки или лица од кои не можевме да прочитаме многу што се случуваше. Што практично донесе оваа средба денеска? Токму така, Сања, во право си со твојот заклучок и веројатно подоц на твоите гости кои што се и искусни дипломати можеби ќе успеат подобро и од мене да ја објаснат таа разлика од очекувањата и исходот, иако тука можеби не можеме да говориме за некои многу разлики, иако не одминтлив е впечатокот дека атмосферата при она така наречено family фото утрото беше многу срдечна, изјавата на медијаторот Нимиц дека очекува добар состанок, особено изјавата неформална на шефот на грчката дипломатија Кодзијас дека очекува важни одлуки кои што ќе водат кон решение, создаде некаков оптимизам дека може да се случи нешто, некој крупен исчек. Меѓутоа се случи она што веројатно беше и реално и што го предочија сите во своите изјави, а тоа е напредок и оптимизам дека напредокот постигнат на денешните разговори создава некаква плодна основа тие да продолжат интензивно во следниот период, а ќе продолжат веќе веднаш по великденските празници. Она што е исто така специфика е дека и што не се криеше во јавните изјави е дека многу поголем прогрес и напредок е постигнат на ниво на работни групи. Впрочем, еве прво да ја проследиме изјавата на медијаторот Метју Нимиц. At the same time as we had our meeting, there was a parallel meeting of diplomats and experts from both countries working on some of the less controversial aspects of an agreement, particularly focused on the future relationship of the two countries, which also made progress. The series of meetings will go on in the future. We've set out a path of work, and I can say that without getting into any details, difficult issues were addressed. There still are difficult issues to resolve, but in my opinion, having been at this for a long time, there's a very positive feeling. Значи, тоа беше изјавата на Нимиц и впрочем и во неа се потенцира дека тешки прашања се отвараат, а тоа се оние прашања за кои што ние дебатиравме во изминатиот период, базирајќи се пред се на неофицијалните информации кои што доаѓаат од грчка страна, која што вообичаено лиферува повеќе информации, додека македонската страна се држи многу повеќе до оние воспоставени одамна принципи на доверливост на целиот процес, но дека имало условно тешка дискусија, односно дека се отвориле клучните тешки прашања кои што се однесуваат на прашањето со името, не криеше ниту шефот на македонската дипломатија Никола Димитров, кој излезе дури со една интересна констатација. Значи, она што е заедничко за сите, дури и за изјавата на Никос Кодзијас, кој што имаше одвоена изјава, но
но топ тема на ваша страна и Телма обезбедија изјава и ќе ја слушнеме подоцна. Она што е заедничко за сите е дека сите говорат дека имале продуктивен состанок. Но она што е специфично во изјавата на шефот на македонската дипломатија е дека е постигнат напредок, но неговата констатација или квалификација е условен напредок. На што се должи тоа да слушнеме? Разговаравме за сите отворени прашања, за целиот пакет. Можам да кажам дека направивме условен прогрес, условен напредок, бидејќи како одиме напред, така доаѓаме и до тешките прашања. И мислам дека и од нашата страна и од нивната страна имаме доста за размислување и за мерење. Работевме по логиката што е тоа што е најважно за Република Грција, што е тоа што е најважно за Република Македонија и дали можеме во компромис кој што се движиме да ги покриеме двете работи. Меѓутоа, не зачудува што колку поотворено, поконкретно чекориме кон решение, така и тешкотиите излегуваат се повеќе на виделина. Покрај нашите разговори, имавме паралелно една работна група на високи дипломати, кои што, според она што го договоривме на претходната средба, работеа на прашања за кои што немаме посебни разлики, напротив, за повеќето од нив имаме заеднички интерес, например за позитивната агенда за еднината, соработка во области штом доколку успееме да ја надминеме оваа главна разлика во прашањето на името. И од она што го видовме, накратко, атмосферата беше многу тимска, конструктивна, се земаа предвид предлози од едната страна, од другата страна и работеа на конкретен текст. Се работи за многу деликатна фаза во процесот и затоа не би можел многу конкретно да одам, бидејќи се додека не се затворат сите прашања се отворени и ако има сигнали и од кај нас и од кај нив дека за некои работи може да се излезе во пресред. Меѓутоа не можеме сега да ги објавиме бидејќи влијаат и на тешките прашања. И сега имаме малку задача штом се вратиме дома, да разговараме, да размислиме и кај нив и кај нас. Беше многу корисно што не свика повторно медијаторот Нимиц. Тој исто така има определени работи што ќе треба да ги прави во наредниве денови. Начелно се договоривме повторно да исконтактираме, најверојатно пак да се видиме непосредно по великденските празници. Да, тоа беше изјавата на шефот на македонската дипломатија Никола Димитров и веројатно сега тука, бидејќи станува збор за еден специфичен процес, може да се читаат и некои пораки од самиот протокол. Во овој случај ние имавме само заедничка изјава, имавме само изјава на медијаторот Метио Нимиц без можност за поставување на прашања, додека министрите за надворешни работи дадоа изјави и одржаа брифинзи, поточно брифинг имал подлог брифинг, како што дознаваме од грчките колеги, шефот на грчката дипломатија Никос Коцијас со грчките новинари и веројатно и овие елементи од протоколот кои што се надевам твоите гости ќе ги објаснат по-пластично и по-специфично, покажуваат дека се наоѓаме на вистина во една клучна фаза, дека постои една утврдена динамика со интензивирани обиди да се дојде кон решение. Она дека имало известно ниво на конструктивност, меѓусебно разбирање, но дека остануваат и натаму отворени прашања кои што треба да се решаваат во иднина, го потврди и шефот на грчката дипломатија Коцијас, како што реков, Коцијас говореше исклучиво за грчките новинари, но Телма
и топ тема на ваша страна дојде до дел од неговата изјава, па еве да ги слушнеме и неговите пораки. Мислам дека се тешки чекорите кои ги правиме, но сите чекори не носат поблиску до можноста за решение. Постигната е една конвергенција околу методот со кој ќе го решиме прашањето и запишавме во нивните детали кои се тие работи за кои се согласуваме и за кои не се согласуваме. Ги имаме лоцирано кои се главните прашања за секоја страна и се надевам во следната наша средба ќе бидеме спремни за да превземеме еден голем чекор. Исто така, треба да ви кажам дека беше важна работата која извршија нашите луѓе, нашите дипломати, кога во исто време со разговорите за името успеавме паралелно да ја формираме и позитивната идна агенда за соработката и заедничкиот пат на двете држави, откако, како што се надевам, ќе се реши прашањето за името. Ете Сања, тоа се официјалните изјави, елементите од нив. Значи, ако се очекуваше дека денеска ќе излезат сите, ќе се ракуваат, дека ќе кажат дека е постигнат договор, да, точно е тоа, не се случи, но очигледно е дека како што споменав и на почетокот, многу се специфични прашањата, дел од нив знаеме, за дел од нив јавноста воопшто нема никакви информации и очигледно е дека денеска има одреден напредок кој што ќе треба да се надградува во следниот период, бидејќи агендата е многу интензивна после Великден, како што јавно рече Димитров, се очекува да биде следната рунда преговори. Не ли е тоа многу брзо за такви тешки прашања, практично за 10 дена да биде следната средба? Да. Многу е брзо и како што рече Димитров, има во меѓувреме многу работа што треба да се заврши дома. Тој рече дека дома треба да завршиме работа и предходно, пред да дојде во Виена, најави дека повраќањето од Виена ќе има средби и со опозицијата, што значи еден поширок сет на консултации, но зошто е таа брза динамика? Тука е пред се факторот време. Значи, интенцијата на сета оваа засилена дипломатска активност за изнаоѓање на заемно прифатливо решение за името и вложување на сите средства тоа да се случи, се самитот на НАТО кој што се случува во јуни и самитот на Европската унија кој што исто така е во јуни. На самитот во НАТО знаеме, очекуваме поканата за членство, на самитот на Европската унија очекуваме датум за почеток на преговори. Според моментната ситуација, предуслов за сето тоа е решение на спорот за името. И двата самити се во јуни, денеска сме 30 април, значи ни остануваат само за еден ваков проблем кој што трае 2 децени, остануваат само 2 месеци за изнаоѓање на решение за многу клучни и суштински прашања за кои што во јавноста впрочем не се криеше или пак отворено се искажуваат, особено во македонската јавност, стравови дека навлегуваат и во оној најчувствителен дел, а тоа се идентитетските прашања. Сања? И Боби, за крај, на овие проговори нов момент, како што соопштија, е присуството на работни групи од Грција и Македонија, кои паралелно се состануваат додека траја средбите на министрите со Нимиц. Што значи тоа? Па, всушност, сите овие разговори веќе на некој начин се малку поинаков формат од кој што бевме навикнати во изминатите години, значи повеќе ги немаме преговарачите, се разговара директно на министерско ниво со посредство секако на медијаторот Нимиц, но во меѓувреме се формирани и работни групи кои што работат на така наречени како што неофицијално ги нарекуваат технички прашања. Одговорите дојдоа некако индиректно и во изјавата на Димитров. Што значи тоа? Значи тоа се сет прашања кои што би се случиле од моментот на решавање на прашањето за името натаму, а се однесуваат на вкупните билатерални односи меѓу двете земји. Да не заборавиме впрочем дека Македонија и Грција и покрај огромната економска соработка и покрај еве сега сите обиди за унапредување
одње на политичката соработка. Овие обиди за решавање на проблемот со името немаат подпишано ниту една заедничка билатерална спогодба и овие работни групи се на експертско ниво, експерти од грчкото и од македонското министерство за надворешни работи, а ги водат според неофицијалните информации првите луѓе на директоратите за Балкан и во македонското и во грчкото министерство за надворешни работи. Сања? Ти благодарам, Боби. Тоа беше Боби Христов од Виена за денешната средба. Господине Гавер и господине Малески, како ја оценувате вие денешната средба? Што е тоа што донесе ново, иако во официјалниве изјави практично немаме конкретен некаков исход? Да имавме директен влез, да кажам, во самата сала, би знаеле многу повеќе, но бидејќи добиваме разни сигнали од сите страни, особено преку изјавите или да кажеме читање меѓу редови, ако можеме така да кажеме, факт е дека процесот продолжува, дека процесот оди во нагорна фаза, дека се бараат солуции. Мене лично можам да кажам дека ме задоволува тоа што почнува да работат групи за она што веќе било договорено на претходната средба. Значи, оние главните прашања си ги нотирале двете страни, кои што сега треба да извршат консултации во своите средини, затоа што и едниот и другиот министер одат со една агенда, едно портфолио во преговорите, но сепак клучните прашања, односно согласноста, несогласноста, запирката или точката на некое место во тој договор иден, треба да се добро процени, да се осмисли, за да може и раководството на земјата едната и другата, во зависност од нивните внатрешни потреби, идеи, да кажам, стратешки определби, да се дефинираат на начин кој што нема да имаме, као што велиме, малце и банално, победник и загубен. Затоа мислам дека пренагласувањето дека е клучна фаза, тоа да, али ако се земе фазата која што може да се одолжи за недела, 2-5 недели, но факт е дека ваков интензитет на преговори, разговори, желба да се постигне согласност до сега сме немале. Сме немале затоа што во таа прва фаза Македонија не беше меѓународно етаблирана земја, уште не беше влезена дури сосема, иако формално влеговме во Обединетите нации, кога првпат 93-та седнавме на преговарачка маса. Додека сега, веќе кога созреа други, не само внатрешни односи во Македонија, туку и регионални односи, Македонија веќе е равноправен на некој начин партнер, кој што го бара своето место под сонцето, дефинитивно да излезе од оваа летаргична фаза, каде што нешто ни се признава, нешто не се признава, фрустрациите се големи, ја би рекол дури и во Грчката јавно се големи, затоа што не можат да излезат од она што предпоставуваат дека е национална цел. Таа национална цел трпи веќе удари и се повлекуваат од оние први ригидни, доста груби формулации во врска со нас и нашето постоење као нивен сосед. Господине Малески, како вие ги читате овие изјави денешни кои вака во јавноста гледаат дека не покажуваат нешто многу конкретно дека се одвива? Дали вие читате што има зад сцената? Напротив, мојот печаток е изненадувачки позитивен. Мислам дека направиле големи чекори напред. Јас бев уште поголем скептик, можеби заради оптовареноста од минатите 2 децении и искуството со претходни преговори со Грција. Мислам дека ваков елан и динамика немало и тука треба да се согласиме дека е тоа позитивно и би требало по секоја цена да настојуваме да се одржи. Се разбира, не зависи само од нас тоа. Од друга страна, мислам дека клучни се зборовите на министерот Димитров кој говори за една деликатна фаза и навистина ова е фаза во која допрва најтешките прашања ќе се отвараат, односно тие се нотирани и за нив треба поддршка од политичките лидери во земјата.
Во овој случај, за разлика од некои претходни преговори, кога тие беа на пониско ниво и кога имаше преговарачи, сега самите министри се вклучени, но и над министрите постојат личности, односно институции, така да мислам дека сега престои една фаза на сериозни внатрешни консултации, договарања, каде се можни прифаќања, каде се на предлозите од другата страна, каде се отстапките, и допрва следната средба, таа најавена после Великден, ќе даде некој појасна насока како и кога би можеле да очекуваме за окружување на преговорите и постигнување на тој договор. Инаку ова групите што работат, ние имавме во минатото такви обиди, не е нешто ново. Но паралелно додека траат... Не, значи не е околу... Преговори, прво нивото е министерско. Сега... Работните групи беа околу мерките за градење на доверба. Така да мислам дека и тие елементи се земени и да јас не знам во која насока ќе биде конечното решение, односно формално како ќе биде тоа обликувано во спогодба некоја, која ќе биде од типот на договор за пријателство и соработка, па ги знаеме кои елементи тие во принцип ги содржат, или ќе биде еден по-штур документ околу овие клучните прашања, а ќе има пропретни документи, бидејќи да не заборавиме, ние со Грција сепак имаме една многу добра спогодба, привремената спогодба кој ја читал ќе види дека таа опфаќа многу сфери, кои за жал не ги искористивме, многу области за соработка, а имавме и два протокола кои решава конкретни прашања во економската, финансиската и другите сфери, патувањето на луѓето и така натаму, комуникациите. Така што мислам дека треба да бидеме воздржани и внимателни во овој период. Искуството од порано, и так Боже да не се повтори, вели дека во овој период ќе има и подметнувања, и информации, и бомби, се договорија, не се договорија. Веќе се појавиле, како Боби, тоа не успеавме да го споменеме, ама пред да влеземе во емисијата, шпекулации веќе во грчките медиуми, дека Македонија прифатила уставни измени, дека од друга страна дека сигурно не било на маса слејано или име или неприфатливо, меѓутоа пак во грчките медиуми, кај нас веќе тоа е тоа што мислите дека се информации кои ја обликуваат? Главно таквите информации или дезинформации или сондажи на мислење или не знам кој термин ќе го користи, доаѓа од грчка страна. Ние тука бевме многу внимателни во лансирањето, но во конзумирањето бевме многу повеќе отколку грчката страна. Значи, оно што е таму спомнато меѓу редови или не знам, нешто за еднократна употреба, а кај нас предизвикува лавина од реакции и обвинувања и така натаму за се да слегне, да испадне дека всушност било некој пробен балон. Рековте, овие има многу голема разлика, споменавте, меѓу сите досегашни преговори. Биле блиску, се споменуваше изминатава недела, ова е навистина топ тема, дека 2005-2008 пред Букурешт имало некакви приближувања. Што е различно од тогаш? Имало и предлози конкретни од НИЦЕВ? Би требало неколку емисии да го следим историјатот на ова прашање, односно разговорите или околу разликата за името, како што формално би требало да гласи цела оваа перипетија. Морам да ви кажам дека 93-та првата средба уопште не се сретнавме делегациите. Така. Венс трчеше од една во друга соба, па се враќаше, па таму и само излеговме, се сликаме и се развидовме. Неќеа да влезат во некоја мериторна или ајде да кажем пријателска дискусија. После тоа имавме разни периоди, кризи ваму и таму, изборите посебно во едната и другата земја секогаш влијаела на динамиката на расправата, меѓусебна расправа со помош на третата страна, обеите нации. И дојдовме до една фаза каде што јас мислам дека во Грција се свати дека не може на името Македонија да се остари на нашето државно име.
Тие тоа не го направија, например, на една седница на парламентот, туку го направија 2007 година на една седница на Комисијата за надворешни работи, со присуство на сите парламентарни партии, дека сепак името ќе биде тоа, но ерга омнес тогаш се стана веќе. И тоа беше пред Букуреш, можеби како една, да кажам, замаец за да нивната позиција се зајакне, кога имаше голем притисок да се Јадранската група прифати како група Хрватска, Македонија и Албанија. Сакам да кажам, многу зависи од моментот, меѓународната констелација, кога и како ќе дојдеме до фаза, како што сега дојдовме, заради, мора се признае тоа, и промената на владеачките структури кои што ја држат власта во двете земји. Тука таа компатибилност, да кажеме, функционира за сега во овие разговори, не само од најавите, туку ево и во расправата. За мене е доста индикативно дека луѓе од двете, мислам, групи седат и скицираат, би рекол, текст. Ако добро, за она што е прифатливо до сега, за она што нема разлики или за што имало разлики, али се надминати со формулации, со разни варијанти и слично. Тоа е добро. Како да го навестија и во изјавите? Тоа мислам, видите, самиот Козијас, ако го слушавте, а и го има и на интернет може да го добиете, вика, ја им многу заблагодарувам на моите дипломати кои што работат упорно и така натаму за скицирање на ова што во групите се дискутира. Сакам да кажам, веќе сме во една навистина фаза која што до сега барем не сме имале. Проблем е сега политичките раководства во двете земји како ќе се определат, како ќе ги мерат своите, да кажам, услови да останат на власт, бидејќи на ова прашање и во едната и во другата земја толку е дигната температурата. Морам да кажам само уште нешто, бидејќи кај нас ако е тоа клучно 100 на 100 прашање, во Грција тоа не е така. Они си имаат своји проблеми. Ево, Нова демократија попладнево рече дека нас не повикува владата да учествуваме, да помогнеме да се надмине, а тоа значи да ние учествуваме во поразот, дипломатскиот пораз на земјата. Мислам, веќе игра на ја префрла играта на политички и евентуално, знаете, се прават калкулации дека доколку, например, добие едната владина гарнитура поеник, тогаш другата шанса за нови избори, евентуално, каде што у Грција е тоа голема, уште од времето на Папандреу, тоа е една шанса да се остане подолго и да се, што е политиката? Буџетот да се раководи, програмите, идеите за земјата, визиите да се остварат преку средствата кои што ги собираме од граѓаните кои што плаќаат порез. Према тоа, сега Сириза се наоѓа во една фаза каде што ако го преброди ова, она веќе добива страшни поени, бидејќи се работи и за некои прашања кои што се поврзани и со Албанија, каде што имаат затегнати. Ево имаме сега двајца офицери уапсени од страна на турските погранични органи, веќе месец и пол дена ги држат, не го разрешиле проблемот. Кипарското прашање пропадна во последната фаза кога што можеше да се најде некоја согласност. Но, да се вратиме кај нас. Сметам дека ова е доста важно, дека и кај нив, и во нивната јавност веќе се појавува онаа формула. Правиме последни чекори, за да го направиме големиот чекор, ако го слушавте. Големиот чекор е критичен и за нив, и за нас. А тој чекор сега ние не можеме да го знаеме, јас и господинот Малески, бидејќи не сме таму, но очигледно големиот чекор се работи за она што они во јавноста го дадоа како sine qua non. Нека биде тоа уставот, нека биде тоа што ти ја знам идентитетски прашања и така натаму, што кај нас тоа веруваме дека не може да помине никако. Господин Малески, дали Грција има вистинска политичка волја или како што деновиве излегоа некои ставови во јавноста и се дебатираше дека ова влегување и покажување волја е само дипломатска замка за една Грција која прилично арогантно преговара, осврнувајќи се на нас во традицијата, од тешки прашања како кипарското кое пропадна, чии преговори пропадна летово и сега влегува
исто така, да речам, не баш искрено во овие преговори или овој пат се работи за нешто друго? Па да ме прашавте пред едно 6 месеци или подоцна пред година дена, веројатно со некој дипломатски јазик би рекол не чувствувам дека има навистина волја на грчка страна. Меѓутоа, сево ова на што сме сведоци сега, размените на посети, средби на министерско ниво, на премиерско ниво, дебатите кои се отворија внатре, зборовите кои беа искажани и внимателноста која порано не беше така својствена, особено на грчка страна, мислам дека говорат во прилог на ова позитивното. И сега морам да признам дека мислам дека сме на добар пат. Тоа не значи дека ќе го решиме спорот. Меѓутоа дека сериозно е навлезено во преговорите и подигнати се очекувањата по двете земји. Тоа е видливо, несомнено и мислам дека заслужува поддршка и зато и на самиот почеток рекол дека треба да гледаме да не падне под ова ниво. Ние практично имавме застој, имавме отсутство на било каква комуникација на политичко ниво. Да, практично едни дури замрзнати односи. Тамара Гранчаровска подготви фактограф како почна, да речеме, затоплувањето на односите меѓу Грција и Македонија, особено по промената на власта и како се одвива изминативе месеци преговорите и какви чекори беа преземани од двете страни. Се запознаа за прв танц во јуни, денеска се подготвуваа за трикратно салто. Вака за 10 месеци еволуираа преговорите за името меѓу Македонија и Грција, водени од владите на Заев и Ципрас. Темпото им го засили посредникот од Обединетите нации Метју Нимиц, кој по пауза од повеќе од 3 години го тргна правото од преговарачката маса. Првиот чекор го направи Димитров со посета на Атина во јуни, каде побара поддршка за Македонија, пошто уследи возвратна посета на Коцијас на крајот од август, кој од Скопје порача дека најважно е длабоко во срцето од двете страни да најдат волја за решение на сите проблеми. Барањето на волја за неколку месеци прерасна во средби без кравати и прегратки со изјави дека сега или никогаш е моментумот за надминување на спорот. А моментумот почна да се создава во декември, кога Нимиц по средбата со преговарачите Василакис и Наумовски во Брисел изјави дека спорот може и треба да се реши, најавувајќи нови рунди разговори секој нареден месец. Нимиц, освен што си остана на зборот и следната рунда ја закажа во јануари, на неа и на двете страни им врачи нов сет предлог решение за надминување на спорот. Тоа воедно беше и последна рунда преговори меѓу двете страни на ниво на преговарачи. На следната се сочија министрите за надворешни работи Димитров и Коцијас. Од Њујорк тој порача и дека предлозите со сигурност ќе го содржат името Македонија. Предлогот на Нимиц, темпирано или не, дојде една недела пред премиерите на Македонија и на Грција да имаат својата прва средба во Давос, што им даде доволно време на двете страни да го разгледаат, да се направат консултации, да се исцртаат позициите. И се случи историската кежуал средба Заев Ципрас, која траеше повеќе од 3 часа и која ги донесе првите реални чекори на двете страни кон постигнување конечно решение. Со цел конкретно да покажеме дека сме посветени во процесот на изнаоѓање решение. Најавувам дека владата ќе го промени името на аеродромот и автопатот. Автопатот ќе се вика пријателство. Од моја страна му соопштив дека ќе ги поттикнем иницијативите кои ги превзеде мојата влада, како кандидатурата на Македонија во Јадранско-јонската иницијатива и ратификацијата на втората фаза од спогодбата за стабилизација и асоциација на Македонија со ЕУ. Но оптимизмот и еуфоријата од плодната средба Заев Ципрас траеше не цела недела. Нимиц кон крајот од јануари ги посети двете влади за да слушне што од неговиот нов пакет, кој се уште се криеше од јавноста, е прифатливо за нив. Беше претркан од Коцијас, шефот на грчката дипломатија наместо на Нимиц, позициите ги кажа на јавноста. Сложено име со терминот Македонија, но без превод. Коцијас дури и откри дека Нимиц доставил 5 предлози за име, 4 имиња на македонски јазик и 1 Македонија Скопје. Во разговорите првата работа ќе биде кое ќе биде името, содржината на името и придавката на името, бидејќи вториот елемент на името ќе го содржи терминот Македонија како географска област. Втора работа, дали ќе биде 1 или 2 збора,
Трето, дали ќе се воведе на јазикот на земјата или на меѓународен јазик и четврто, дали ќе биде преведено или не. Во интервјуто најави дека Грција на Македонија ќе достави своја нацрт спогодба за надминување на спорот, која ќе се однесува на 7 области опфатени со преговорите: името, употребата на името, идентитетот, јазикот, трговската употреба, акронимите и знаците. Коција си црта и нова црвена линија со барање дека за кој било договор меѓу двете страни ќе биде потребно Македонија да направи измени на уставот. На Нимиц овој пат не му беше оставен многу простор за изразување на оптимизам. Пресвртот во процесот пак од Скопје беше пречекан со цврст став. Нема преговори за идентитетот. Апсолутно не. Прашањето е не може да биде предмет на преговори. Така што ако дојдеме до таа точка за решение да треба да се допира идентитетот, за жал нема да има решение. Грција ново одговори со притисок врз Скопје да каже која одредница е прифатлива за неа за сложено име, како и со неофицијално пуштање на содржината на предлогот на Нимиц во јавноста преку медиумите. Новото име целосно да се усвои за внатрешни за надворешна употреба, но по интеграцијата во Европската унија, да не постои задолжителна промена на уставот, да нема ексклузивност на терминот македонски и Македонија за економска употреба и новото име да се користи непреведено или преведено по избор на секоја страна. Бе откриени и 5 предлози на Нимиц за името: Република Горна Македонија, Република Северна Македонија, Република Вардарска Македонија, Република Нова Македонија и Република Македонија Скопје. Одговор стигна директно од македонскиот премиер. Ние сме подготвени за географска одредница. Со вакви позиции двете страни заминаа на првата рунда преговори на Нимиц со Димитров и Коцијас. 7-часовните преговори во Виена, иако завршија со изјави дека ќе продолжат, во врати умерениот оптимизам во Скопје. Следеше месец на очекување кога Грција ќе достави нацрт спогодбата до Македонија, во кој двете страни ги повторуваа веќе кажаните позиции за волја на вистина татина почесто од Скопје. Во тоа јавно исчекување и подвлекување на позициите, Грција повторно изненади Македонија и јавно соопшти дека и го доставила документот и чека одговор. Македонската страна затекната повторно од отвореноста на Грција, брзо соопшти дека и таа доставила своја нацрт спогодба до Атина. Исто како и предлогот на Нимиц во јануари, така и размената на двете нацрт спогодби дојде на 10 дена пред новата рунда разговори меѓу двете страни, што даде доволно време тие да се разгледаат и да се подготват одговорите. Во меѓувреме Коцијас ја посети Македонија, на која прегратките покажаа затоплени односи, но и дека разликите меѓу двете страни остануваат во делот на уставните измени и како ќе се формулира сложеното име. Суштината на посетата на Коцијас беше да се покаже напредок во односите со неговото слетување на Скопскиот аеродром, кој беше преименуван од Александар Велики во меѓународен аеродром Скопје, прво слетување по 12 години. Непосредно пред новата рунда преговори денеска во Виена, македонската страна конечно се охрабри, за прв пат отворено кажа кои се црвените линии. Суштината на компромисот, доколку е можен, е на два столба. Едниот столб е македонците мора да бидат македонци што го зборуваат македонскиот јазик. Бидејќи стравот од конкретизирање со одредница на името Македонија, и неко тоа е нашето име, Македонија, ќе биде невозможно да се покрие. Тој страв мора да биде покриен соодветно за воопшто ние да можеме да се отвориме за географска одредница. И тоа што јавно го соопштивме географска одредница е врзано со ова. Тоа не е безусловено. Исто така, таа географска одредница не може да биде недостоинствена. Практично го нема нашето име во ова. И е многу во слејано име. Во слејано. Нити пак слејано е сложено. Истовремено во Атина Коцијас испрати порака која во јавноста се протолкува како омекнување на реториката. Треба да најдеме сложено име што ќе изразува посебноста и географската позиција на оваа држава. Во исто време нема да навредува ниту една од двете страни. Коцијас при тоа порача дека не е правилно да се вели дека сега Грција ќе го даде името Македонија бидејќи не оди на крштевка. Детето постои и се вика Македонија. Самите се нарекуваат така барем еден век и како Македонија постојат како дел од политички ентитет во разни облици пред 70 години. Господине Габер, како вам ви изгледа овој тек на настаните со овие последни изјави на Коцијас во Атина? Како вие ги протолкувавте? Подготовка на грчката јавност или... Секако. Истински... Особено затоа што книгата што ја промовираат од автор кој што ги обработуваше архивите и југословенски и грчки во врска со македонското прашање.
на главната маса беа фактички факторите кои што се за изнаоѓање на решение, да кажеме. Покрај Венизелос тука беше бил и Теодоракис, значи од Потами, од Река. Вакви зборови никогаш не сме чули од грчки министер за надворешни работи во ниедна фаза. Си имаат име, 70 години и така натаму. Затоа велам, тоа е подготовка и на нивната јавност, која што е инфицирана со години, особено за време на после граѓанската војна, али и за време на хунтата која што владееше таму цели 7 години. Зборот ми е, во оваа фаза они имаат поголем, да кажам, притисок да својата јавност ја прилагодат до некое утрешно решение кое што нема да избувне против самата влада, бидејќи владата го води процесот. Они имаат проблем секако и со нивниот председател или со опозицијата, која што преска спомнавме, но тоа сегде го има, бидејќи во сите демократски земји, па и кај нас ако сакате, секоја партија која што има претензии да ја води земјата, сака да се покаже како голем национален бранител, за да може да на тој начин добие што повеќе гласови покрај нивните економски, социјални, културни и други програми, кои што представуваат визија за развој на земјата. Затоа мислам дека таа изјава, ако ме прашувате, е во тој правец и она што следи е да видиме како тоа ќе биде примено овие неколку изјави утре, други ден по други ден, до понеделник кога средби се закажени и во Атина, а и во Скопје со раководството на одлучувачките политички фактори, кои што сепак ќе одразат некоја спремност или не за одење чекор напред, чекор назад. Господине Малевски, се били сите тешки прашања. Има ли лесно прашање? Има ли нешто околу што се согласни или сметате дека можеби веќе е постигната согласност на овие преговори? Па, мислам дека лесни прашања нема и како што и двајцата министри, мислам посебно нашиот министр, тоа го кажа, се е условено, така да и има лесно прашање за кое е постигната согласност. Не знам, дека меѓусебно ќе се работуваме во областа на комуникациите и не знам, поддршка ќе си даваме во Обединетите нации. Такви точки ги има милиони и лесно може да се најдат и добро е и во секој договор да постојат и да се спроведуваат. Меѓутоа, тие се условени од клучните прашања, дали клучните ќе се решат и ќе се најде, односно решение некое, па ќе овозможат ова другово да почне да функционира. И мислам дека има еден куп на такви неспорни прашања каде што може да се договориме, па дури и некои се деликатни, да речеме, околу учебниците. Но тоа е некој европски стандард кој почна да се практикува од пред 10 на 15 години, така 20 години. Така што и тоа не се лесни прашања во основа, особено кога ќе почнат да се работат. А мислам дека доста направија министрите и пред да се сретнат. Например, изјавата на нашиот министр, за нас не е проблем географска одредница. И премиерот го има кажано. Така. Тоа е чекор. Да, веќе се споменува, дури се лиферува Горна Македонија или да, нешто што условен нормално што исклучува друго. Меѓутоа нашата позиција досегашна зборам наназад, изминативе 20 на години, беше Република Македонија и дека тоа е доволно, ние да не го менуваме името, никаква географска додавка. Така што да, има исчекори и веројатно тоа придонесе да се создаде ваква клима и овозможи средбите да поминат. За мене изненадување кога зборувавме за разликата меѓу минатите преговори и овие е јавноста, степенот на јавност која е вклучена. А ако трнеме наназад, освен 3 штури збора од Метју Нимиц на крај на преговорите, ништо друго не се знаеше, што разговарале, како разговарале. Па и во 90-тите години преговорите околу привремената спогодба беа во строга тајност, затворен круг вклучен во нив.
И тогаш беше препорагата во јавност да не се иде затоа што јавноста и штети. Им штети на преговорите. Да, меѓутоа Грција не го почитуваше, например, тоа никога. Меѓутоа почна да не го почитуваат. А сега гледаме, за мене ова е висок степен на вклучување на јавноста, невообичаено висок за вака тешки преговори. Можеме ние да бидеме љубопитни и да сакаме нешто повеќе да знаеме, но преговорите и во овој степен се толку отворени да мислам дека за моје изненадување, можеби другите не се толку изненадување, реакциите на јавноста не се така негативни. Јас очекував дека тие ќе вакви некои изјави од Кодзијас или од нашиот министер или од премиерите двајца, дека ќе предизвикаат многу посилна негативна реакција. Меѓутоа гледаме дека тие се постојат, се разбира, меѓутоа не се со таков интензитет да им наштетат на самите разговори. За лесните прашања, ако може. Да. Лесни прашања се соработката. Лесно прашање би било, например, брзата железница Атина-Будимпешта преку Македонија. Лесно прашање било регулацијата на водите на Вардар, отварање нови гранични премини, односно формалност при поминување на граница. Тоа се лесни прашања. Заради некоја формална деноминација, да кажам, на страната, тие прашања доаѓаат на оваа преговарачка маса. Ја велам, има многу прашања што ние заеднички, ево, например, самиот Нимиц рече, безбедноста, регионално разбирање и односите во иднина како сојузници меѓу двете. Очекувате ли да се вклучи дипломатски Тешкаш? Тоа премиерот Заев на една неформална средба со главни уредници. Да бидам искрен, најави, Бујар Османи, вице-премиерот исто така најави. Да бидам искрен, без нив нема да дојдовме ни овдека. До ова ниво. Мислите дека се веќе вклучени? Ја мислам дека цело време се вклучени затоа што на оние кои ориентации стратешки како што имаме ние и формално како што Грција ги има своите стратешки определби, независно од дневната политика и тактизирањата, тоа се исти стратешки определби. И регионална безбедност, борба против тероризмот, да кажам, емиграција, слично. Тоа се проблеми со кои што тој народ и нашиот народ живее. И затоа велам дека во позадина сигурно има, ако ништо друго има као пораки, дека нема друг пат освен да се изнајде решение. Дали ќе се изнајде, тоа ќе зависи од храброста на политичките елити во двете земји. Таква храброст до сега ни недостасуваше. Господине Марлевски, може и да не дојде до решение. Навистина многу е големо ова прашање и тешко. Даниел Сервер, американскиот аналитичар, во интервју за МИА денеска изјави дека ако нема решение, Македонија треба да влезе во НАТО под привремената референца. Тој вели многу политичари во Вашингтон треба да сватат дека неуспехот да се најде решение за влез на Македонија во НАТО е причина за меѓуетнички тензии. Ќе го разбере ли тоа Вашингтон и другите западни сојузници? Па мислам дека го разбираат. Со оглед на тоа што се случи во 2008. Дека не е толку до разбирање, него во ставањето на кантар на за и против и што тоа може да направи. Мислам дека Америка се обиде, и не само Америка, група земји околу неа на самитот во Букурешт и под референцата, па се излезе на крај со едно друго решение кое е помалку проблематично. Од една страна е добро, значи ние формално сме примени, де јуре не сме, затоа што кој ќе се реши проблемот, а практично не сме. Практично никој не гледа добро решение во тоа. Така, се разбираме, да не објаснувам дури и не, дали мислите дека е гледат. можно со оглед на сите случувања во регионот и случувањата еве со Русија, последниве, дека за разлика од пред 10 години со промената на оваа ситуација може да има и таков некаков исход? Или е тоа тешко да се предвиди? Па тешко е да се предвиди, од друга страна треба да знаеме дека влезот во НАТО нема да биде само тоа да се договоривме со Грција и таа ќе не поддржи, него уште 2 години после тоа ќе тече процесот на ратификација. Значи ние
формално нема да бидеме членка на НАТО и следните 2 години. Под услов сега тоа да го решиме. Што дава малку простор да се маневрира, па ако не биде сега во јуни, може на состанок на амбасадорите во ноември, декември. Не, практично не треба ни самит. И не треба самит. Тука ќе направиме една пауза за реклама и се враќаме на дебатата. Гледате топ тема на ваша страна. Во моментов потеке дипломатска војна меѓу Русија и Западот. Македонија солидарно, но не само солидарно, туку и од собствени причини, како што беше објаснето подоцна, протера еден дипломат. Рускиот амбасадор Щербак, господин Габер, вчера кажа многу работи на пресконференцијата. Меѓу другото препорача дека на Македонија не и треба НАТО, а доколку стане членка на НАТО, дека Македонија ќе стане дел од воена машинерија, доколку се случи агресија против Русија, Македонија ќе биде мета за возвратен удар. Како вие ја коментирате оваа закана? Избравте најекстремната формулација во неговото обраќање пред македонската јавност, што сметам дека не придонесува за надминување ако постои некоја тензија во нашите односи. Русија и во многу други прилики на дипломатски и на политички план изјавувала дека немаат ништо против ако Македонија се приклучи, бидејќи сме окружени со земји членки на НАТО. Но напротив, мислам дека отворено предупредија и го повика амбасадорот. Тоа предупредија од 2015 наваму имаме едно заострување на реториката, особено во јавни соопштенија кои што се прецизно составени во Министерство за надворешни работи, секако и од информациите што ги добиваат од амбасадата од Скопје. Третманот на нашиот внатрешен развој очигледно беше со интонација која што не придонесуваше да се, да кажам, одржи тој позитивен однос на Македонија кон Русија, кон развојот на односите и така натаму. Нив никогаш, барем према моето мислење, не им било проблем тоа што Македонија, како мала земја, има стратешки интерес да влезе во НАТО, заради својата ограничена моќ за одбрана од било какви непријатности, во смисла на соседи, во смисла на регион, заострување тензии и така натаму. Но после пресвртот со Црна Гора веќе влегува во една друга фаза на реторика која што ги доведе до ова да имаме истапување кое што ќе го памтиме во дипломатската историја меѓу двете земји. Таква реторика, такви изрази до сега не се употребени према Македонија дури од никоја земја, барем кога што не служи меморијата. Господине Лески, како вам ви изгледа Македонија и во севкупната дипломатска војна што почна меѓу Западот и Русија? Прво мислам дека чекорот е на место и во право време. Безсмислено е после месец, 2, 3 или 5 да ако го преземате чекорот, го преземате веднаш, особено ако имате и други аргументи покрај солидарноста со една важна членка на НАТО и уште малку на Европската Унија, но секако и партнер и пријател на Македонија, Велика Британија. Мислам дека ако за некои земји беше и се уште е деликатно од разни причини, можеме и на тоа да се навратиме, од кои причини дел од земјите од Европска Унија не и НАТО нормално не преземаат таков чекор, туку некои други чекори одбра. За Македонија мислам дека беше лесно, затоа што и самата Руска Федерација, покрај нашата желба за приклучување во Алијансата и во Европска Унија, Русија со своите чекори придонесе да се создаде еден лош одиум во македонската јавност, кој е во континуитет. Ја би отишол дури чекор поназад. Во мозок ми се зарежани зборови на еден претходен руски амбасадор, Владимир Солоцински, така се мислам дека се викаше, кој на прощалната средба на тогашниот председател на Република Македонија Бранко Црвенковски со дипломатскиот кор
зборуваше за местото и иднината на Македонија во меѓународната заедница, во меѓународните организации и членство во ЕУ и НАТО. И на тоа реагираше рускиот амбасадор, кој зборуваше за бесполезноста на НАТО и така натаму, и дека Македонија не треба да биде членка, ако сака да развива добри односи со Русија. Председателот, тогашниот председател Црвенковски, дека возврати и рече: ние сакаме добри односи и со Европска унија, НАТО, но и со Русија. А рускиот амбасадор, што е исто така гав по мене, еднаков на овој од пред некој ден, вели нема има или. И ако се сеќаваме што се случуваше 2008-2009 година на релација НАТО-Русија, која ги прекина сите односи, која се случи војната во Грузија, заради желбата на Грузија да влезе во ЕУ и НАТО, отцепувањето на Абхазија, Јужна Осетија, мислам дека Русија ја сврте, да речем, страницата и почна една друга политика кон проширувањето. Инаку, апсолутно е точно, знаеме од самите почетоци, дека Русија имаше полно разбирање за нашата желба за вклучување во ЕУ и НАТО, не се противеше, повеќе од деценија и пол. И за мене беше шок, тогаш 2009 година, кога отприлike март-април беше таа среба, кога ги слушнав тие зборови и која беше јасен индикатор дека нешто многу сериозно се менува, па и визави Македонија. И сите соопштенија на Министерството за надворешни работи, кој ја не паметам друго Министерство за надворешни работи толку соопштенија да има дадено за Република Македонија, посебно не во последниве десетина години. Мислите на оние предизборите која поддржуваше за настаните во собранието, за изборите, за шарената револуција, за диво населје, за замешаност на трети страни и така натаму и така натаму. Мислам дека со таквиот однос и пристап, спротивно на нашата интенција и желба за развој на добри односи, добрососеди, не сме уште соседи, ама, значи, за развој на односи, што еве и во овој случај ние ги повторуваме, значи, реакцијата наша на премиерот, денешните зборови, беа не да се протера амбасадорот или да се повика и да се вложи демарш, него да се уште еднаш каже дека сакаме ние добри односи, дека не сакаме да ги затегнуваме. Но мислам дека од руска страна сликата е многу поширока, не се однесува само на Македонија. Односот кон НАТО и кон Запад е сосема поинаков и во неа и ние не им се вклопуваме. Инаку не мислам дека нешто специјално во однос на Македонија. Се согласувате ли дека нема можеби да има некакво црногорско сценари? Ќе видиме сега, нашиот амбасадор денеска е повикан во нивниото Министерство за надворешни. Сигурно ќе имам информации како потекол тој разговор. Но и сите амбасадори од земјите кои За жал, ние таму дипломати. немаме голема екипа дипломатска, па да дојде до некои мерки кои што би, ако биде таков удар, тоа би било многу потешко. Мислите реципроцитет да се врати? Да, реципроцитетот може, ама знаете, ако имате само амбасадор, а немате други дипломати на високо ниво, кое што би било некој пандан, да кажам. Но мене друго ми е сега, зашто се случува во овој момент, знаете? Ние разговараме за едно клучно прашање во нашиот развој. Ние не сме во глобалната политика геостратешко место или каде што се судираат големите, иако едно време ние бевме како на острицата на ножот, али тоа веќе помина, тој период веќе имаме стабилизација на односите околу нас. Во Грција ја надминува финансиската криза, очигледно има најава за огромни инвестиции сега од Deutsche Telekom преку арапски земји и така натаму. Се најавува овие големи инфраструктурни проекти. Албанија веќе се стабилизира и оној политички систем кој што беше, да кажам,
во лимбо ситуација, сватиха луѓето дека треба да се оди напред во еден демократски амбиент да се развива земјата, да не спорам с Бугарија која што преседава со па дури и инцидентот на Косово кој што можеше поинаку се развива со доаѓањето Могерини, изјавите после тоа, иако таму отворени прашања се уште има, се стабилизира некако ситуацијата, но за мене сега денеска малце актуелни да видиме, имаме многу мртви, например, на Блискиот Исток. Дали се дефокусира сега јавноста барем во овој регион кон нешто што би значило отргнување на влијанието, односно интересот за надминување на овие проблеми Кипар, Турција, Грција, Македонија, Бугарија, во еден друг правец, а имаме повлекување најавено на силите од Сирија и едните и другите, па гута не гута, како ќе биде понатаму, тој народ стварно е масакриран. Сакам да кажам дека као да се жаришта некои се отвараат, кои што нас во овој момент не би ни одговарале заради по-интензивно вклучување на меѓународен фактор за надминување на овие за нив бизарни проблеми. И каде што може основа да се најде... Меѓутоа тие бизарни проблеми на вистина го повлекоа фокусот на вниманието на Западен Балкан, не само Македонија. Да, го повлекоа фокусот и меѓународното право беше згазено, може слободно се каже од политички некои интереси, и може да создаде простор да тоа меѓународно право малце сега дојде до израз, али не политичкиот притисок. Така да, една ситуација која што е во перманентно движење и политиката треба да се води од секунд на секунд за да се има стварно добра основа за стратешката цел да се постигне. Ја мислам дека зрееме ние како нација, како народ, како држава, како институција, ако сакате, и дека тие детски болести на осамостојување, стабилизација на институции веќе влегуваат у втор план, па може би овој напор да се надмине процесот на разликата околу името и слично е влегува во тој контекст на стабилизација на Република Македонија како фактор на меѓународната сцена, ако сакате. Ги прашавме и граѓаните што очекуваат од преговорите за спорот со името кој влегува во нова фаза, но и за односите меѓу Русија и Македонија. Видеоблог на Огнен Чанчаревиќ. Преговорите со Грција околу решавање на спорот со името е една од главните теми која што изминатиот период ја преокупира домашната јавност. Секојдневно слушавме шпекулации за промена на устав, промена на идентитет, промена на име, за црвени линии. Ги прашавме нашите гледачи дали се согласуваат евентуалното решение да биде име со географска одредница и што мислат дали брзо ќе се донесе тоа решение за неколку месеци. Па така Дамир Шушкич ни напиша: името може да се смени само во независна Република Македонија. Грците да ни вратат тоа што зеле, иначе ќе има фрка. А надвор, како сака нека не викаат. Пеце Дунимагловски смета дека ќе има солидно решение. Америка ќе се вклучи во решавањето на спорот, во финишот. Ќе притисне на двете страни и решение ќе има. Солидно решение. Александар Ристевски е на ставот дека решение не смее да има по секоја цена или под уцена. Македонија треба да е пријател со сите. Нашите аспирации кон Запад се јасни, но не по секоја цена и под уцена. Нема промена на име, јазик и устав. Западна ориентација, но не по цена на обезличување. Твитерашот Силјан Штркот вели: упорно сугерирате промени. Името ќе го зачуваме и знамето ќе го вратиме. Едностраниот спор, ултиматумот, се решава без промена на името. Пучист на нашиот Твитер акаунт ни напиша: за секој договор се потребни две страни. Во минатото сме биле сведоци на отфрлање на предлози кои за едната страна биле прифатливи, а за другата не. Инаку секој предлог кој ќе значи замена на фиром е прифатлив, ако истиот предлог не подразбира менување на нашиот устав. Официјална Москва отворено се спротистави на македонските евроинтеграции. Македонија протера руски дипломат. Рускиот амбасадор во Македонија ја прогласи државата за легитимна цел доколку дојде до судир помеѓу Русија и Алијансата. Ги прашавме нашите гледачи кој е нивниот став по последниот развој на настаните во македонско-руските односи. За Маријан Митровски официјална Москва е во право. Не треба да се смени името. И во право се Русија. Нити сме членки на НАТО, нити во ЕУ. Што се правиме тогаш поголеми папи од папата?
Бобан Бутрак Наумовски пак смета дека Македонија треба да биде неутрална држава. Нема промена на име. Воено неутрална да биде Македонија. Нашите гледачи го кажаа своето. Очекуваат брзо решение, но не по секоја цена. И сметаат дека нарушувањето на односите со Русија се должи токму на обидот за брзо наоѓање на решение и уште побрз влез во алијансата. Тоа беше Огнен Чончареви со ставовите на нашите гледачи. Господине Малевски, Антонио Гутереш, генералниот секретар на Обединетите нации, деновиве изјави дека на повидок е нова студена војна. Па, не знам, спомнувањето на терминот студена војна буди лоши спомени, а мислам дека не е соодветен во зададениот миг, затоа што тоа е во историјата, тука се суди на две идеологии, воени сојузи, од кои едниот сега веќе не постои и така натаму. Она што гледам западните аналитичари го користат како термин е стендов, или нашки би било застој или блокада во односите на Западот со Русија, од повеќе причини и факт е дека добива на драматика сега по настаните во Британија и ова што се случи со бившиот руски шпион и протерувањето на дипломатите, но имало такви фази и во минатото и не треба да заборавиме дека во некои делови, некои сегменти на соработката таа и натаму успешно тече. Економијата, потоа борбата против тероризмот, разоружувањето и почитувањето на тие договори, значи тоа се уште тече, така да не е баш тотална да не некои црни сценарија да се ме пред војна на Западот со Русија, тоа не е таква фаза, но мислам дека се прави еден притисок и така читам пораката на Гутереш дека е време да се седне на маса и разговара и да се излезе од оваа ситуација која не води кон добро, ако продолжи вака да се развива. Но пак велам, во овој момент се уште не би требало да зборуваме за студена војна, затоа што ги нема тие елементи и не е тоа време и не се тие околности. Светот е сега сменат. Сега имаме и други фактори, како што се Кина во целата игра, Индија на некој начин, Бразил во Јужна Америка, не знам, Јужноафричка унија на Афричкиот континент. Така да мислам дека ако зборуваме само за терминот, дека не е соодветен, но дека работите треба да се променат и треба да се работи на тоа, мислам дека е крајно време и може би ова сега сигнал да се трне во таа насока. Кој е вашиот став? Како ќе заврши ова, ќе се разменат дипломатите, на местото на тие протераните доаѓаат нови, некаде прочитав дека ова може да се нарече и некое шпионско разместување, едни со други. Ќе се заменат и тука ќе заврши некако или ќе има многу големи последици? Во јавниот дискурс дипломатијата многу често се поврзува со шпионажа, нешто недозволено, тајни средби. А фактички е размена информации. Дипломати, а и специализирани за безбедносни прашања. Многу земји, па и нашата земја се обидуваше да воспостави директни односи со безбедносните служби од разни земји, кај што имаме интереси и тоа е нормално. И затоа се знае кои луѓе се ангажирани на тој план. Во врска со самиот термин студена војна, се согласувам со господинот Малевски, мене не ми делува дека ќе се оди до тој степен на заострување, кое што, например, ќе има многу јак одраз, импакт има во економските односи. Денеска светот е речиси обединет на економски план. Да ја ставиме корупцијата на страна, али економските системи се фактички имате вие повеќе руски олигарси може во Лондон од негали што има во Русија, сега да кажеме, или Кина денеска влегува со една одлука во трговска војна со Америка заради одбрана своите интереси. И тука ќе дојде до ублажување. Јас поку што мислам дека не ми побегна таа информација дека Путин предложил
да се видат со Трамп. Да продолжат преговори. Самата таа реченица значи дека, слушайте, да не претеравме и ние и вие. Сега палци лаички го кажувам тоа, односно ние имаме многу повише други интереси од некали овој нови чек што примил и што му се дало таков газ или слично. Малце е тоа бизарно, театар е малце, но сепак секој гледа да од тоа излезе како политички победник. Путин ги доби изборите, Трамп прашање дали ќе може втори избори да добие. Кинезите влегуваат во трет председателски мандат на веќе докажан економски, да кажам, прогрес што го остварува под овој председател. Глобално гледано, значи, далеку сме од тоа да некое поголемо заострување. Овие мали инциденти, кои што го спомнав денешниот инцидент, тоа е човечки жртви се или претходно во Сирија, загрижуваат. Али тоа ние треба да знаеме да во одредени моменти какви потези ќе влечеме како мала земја која што зависи од тие светски движења, и економски, и политички, и културно, па и безбедносно. Ви благодарам на учеството во вечерашната топ тема. Тука е крајот, останете со Телма, имајте пријатна вечер.